Кредити за собствен бизнес за невработени лица до 10.000 евра. Агенцијата за вработување го објави огласот кој трае до 31. јануари годинава. Невработеното лице може да добие кредит од 5.000 до 10.000 евра по негов избор како кредитобарател, а за секое ново отворено работно место дополнително по 5.000 евра, при што ќе се финансираат проекти со најмногу 5 работни места, односно до 30.000 евра, независно од тоа дали станува збор за дејност од помал или поголем обем. Сите невработени лица, кои се евидентирани како активни баратели на работа во Агенцијата за вработување и кои сакаат да започнат собствен бизнес, може да се пријават за учество во проектот само вработување со кредитирање. Рокот на враќање на средствата е 7 години со вклучен грејс период од 1,5 година без оглед на износот на кредитните средства. Каматната стапка е 1% на годишно ниво. Собствено учество од корисникот на кредитот од најмалку 25% од износот на бараниот кредит во опрема, предмети или пари. Според податоците објавени на веб страната на Агенцијата за вработување во Центарот за вработување во Струмица, има евидентирано 6813 активни баратели на работа. Струмица во југоистокот е општината со најголем број на активни баратели на работа, 4854 лица, пошто следува Радовиш со 2840 баратели на работа. Барањето за кредит може да се поднесе до работните клубови во 30 центри за вработување секој работен ден од 9 до 14 часот. Подетални информации може да се добијат во работните клубови, на веб страната на агенцијата или на Facebook страната на Агенцијата за вработување.